Андреј и вели колку физичката неактивност влијае врз складирањето на масти покрај тоа што имам правилна исхрана. Андреј, можеби нема толку влијание врз складирање на нови масти, колку што има влијание врз можеби неуспевањето да ги отклониш оние последни вишоци кои што најчесто и создаваат фрустрација во смисла луѓе кои што ете намалуваат можеби килограми, ќе дојдат до точка и момент кај што ќе имаат можеби 1 до 2 килограми вишок на место кое што не сакаат да го гледаат и при тоа имаат потешкотии. Влијае тука физичката неактивност, затоа било каков термин на вежбање да вметнеш и каква дисциплина ќе биде позитивно, иако мојот став дека не треба да се оптеретуваш толку со физичкиот изглед, колку што со општото здравје, добра состојба и телесна композиција, сепак знам дека и секој од нас на крај на денот и сака да погледне во огледало добра слика од себе си и те разбирам, затоа препораката официјална е 150 минути на умерена физичка активност да имаш во текот на неделата и практикувај го тоа со добра исхрана, не се оптеретувај со датуми и со време и самото време и метаболизам и процес ќе го донесе тоа што сакаш да го гледаш.